Заедничко родителство по развод е предизвикот на првата детска амбасада Меѓаши по 2,5 децениското постоење. Велат, од недоволно поминато време со децата подоцна произлегуваат многу проблеми. Ако до сега еден од родителите бил родител од второстепено значење, со помалку количество на видување и неможност да оствари квалитетно родителство, ако стартните позиции успееме да ги изедначиме и при тоа квалитетно успеат двата родители да ги покажат своите капацитети, Центарот за социјална работа може да го продолжи еднаквото заедничко и одговорно родителство по развод. Ако еден од родителите не е доволно посветен, кадарен или нема капацитети за остварување на квалитетно родителство, тогаш може да му се даде и ограничено право на видување. За повреда на право на дете на СОС линијата имало над 21.000 повици во изминативе 25 години. Последните 3 до 4 години, најчести проблеми за кои се бара совет и помош се сиромаштијата, бракоразводните постапки, невклученоста на децата во образованието и врсничко насилство. Амбасадорот на Меѓаши Коле Ангеловски вели, војните на просторите на поранешна Југославија, подоцна војната на Косово, кризата во Македонија 2001 беа тест за хуманост на кој достојно одговоривме. Се грижевме за тие бегалци, се трудевме да им обезбедиме сместување, трансфери во други земји, да обезбедувавме храна и се она што е неопходно за тие работи. Обезбедување помош за децата бегалци од Сирија е она на кое во моментот работи Детската амбасада Меѓаши заедно со невладината Легис.